Може би изгледа страшно, но за тие што ја сватили неговата филозофија, тоа е само спорт. Кога 14 години ја изучуваш оваа вештина, а притоа си носител на титулата прв македонец со црн појас, ти си македонскиот джиу-джицу мајстор или си го достигнал Роберт Наумовски? Филозофијата е да своето тело, својата тежина, да си се намести кон другио на позиција каде е многу појака, не зависи колку јаке. Бразилското джиу-джицу е моментално најупотребуваната боречка вештина за улично тепање, но тоа нималку не е неговата цел. Тоа не е уличко тепање, ама сега ние не викат уличко тепање, дека најуспешно е на уличко тепање и се мислаа, се е уличко тепање. Бразилското джиу-джицу не е само уличко тепање, ние имаме студенти од 4 години до 60 години. Де факто се користи во Ultimate Fight борбите, но според Роберт, во ладокрвноста на борачите се крие спортскиот дух. Секој Ultimate Fight стапува спортски и како ги гледаш на Ultimate, тие се бледи на лице со адренелин одат, знаеш, и се личи како агресивно, ама тие агресивно се да си го испушти адренелин. Нема ништо лично, све е спортски. Мора да е спортски, тој шо иди ептен агресивно, ке се толку ке дое агресивно, се дупки ќе покажи и во раци, и во джиу-джицу, и веќе ќе го уништиш за 30 секунди. Ако си свесен за опасноста, можеш и да избегнеш, а агресијата да ја контролираш. Боричките вештини се добри, значи како ментално да бидеш на повисоко ниво, така да бидеш физички на со овој вид на тренинг, со моји ученици, значи имаме поголема дружба, поголемо почитување, луѓето се на поголем респект, едноставно социјално многу добро делуваме врз самите ученици.